Се наоѓаме во Радовишко по Крајчево. Денес ќе ве запознаеме со животната сторија на двајца сопружници кои изгубиле две деца, а две деца, велат тие, воопшто не ги гледаат. Денес ве запознаваме со судбината на Зора Јанева и Спасо Јанев. Добар ден. Оливера, се слушнавме по телефон. Да. Дојдовме да ни раскажете како живеете. Добар ден. Спас се викам. Ти, Оливера. Оливера. Додека беа помлади, добро беше, ама сега од кога детето почина, после и свекрвата умре, после 15 дена и од тога наваму и се назад. Што толку тешко живеете? Што ви се случува, Зора? И што ми се случува? Да немам пари, немам што да се прекупува, ни еден, ништо. И водата не ми плаќана 5 години. И оддек да платам? Ја за балта вода радовоѓа, да дете, кога бе, викам горе, што да правам, нема оддек да плаќам. Ја и чешмите ми се испукани тука, и таа е испукана, и таа, и нема кој да ти ги направи. А зошто, велите, не земате никаков приход? И оддек да знам, а. Имате ли работено претходно? Сте работеле ли претходно? Абе, што работеме додека беа децата. Додека беа децата, до тога и сега. А што сте работеле кога бевте помлади? Па, само еден тутун, друго што да работам? На ниви, на ниви. На нивите. А, на ниви, на ниви. Ама сега немаме, нивите се за прелози, не тепат со вирански ниви, ниви сме имале, а тие ниви треба работа, не сме способни ние. Веќе сте изнемоштени и не сте способни да заработите за живот. Па не, не сме способни, кој ти изора? Треба некој да ти изора и да ти се, за, не може веќе, јас се гледа се оти криво веќе. А зошто кривите? Ми ја тука, това тука сето ми е мраз, студено и носим се. Од што? Имавте ли некаква несреќа? Така е сообраќајка, 2010 година беше сообраќајка правиме, она и двете нозе му крши, 6 месеци лежа дома, в кревет. И после како мало дете го чинуваме. Ова ли ви е куќата? Тука живеете? Тука живееме. А како живеете? Подобро да прашам. Веројатно. Горе си. Ја, не, това, ја това се од изгору, ја гледаш колку исчадено веќе. Старајќи тогаш што бееме, квечеро беше, ни се запали оџакот и запали се, доваѓа пожарните, изгасија, старајќи што беше квечеро, мрачката беше. И чек да седнам. Ој. Зошто седнувате? Не ви е добро? Не можам. Не можете да стоите? И дојде пожарната, ноќе беше, а ако беше ноќеска, ќе изгораеме и ние со сеговци. И не бива, и не снима ништо, помош не ни даде. Па како ја поправивте? Ја поправивте ли куќата? Ништо, но кој ти ја поправи? Ништо. А зошто не земате социјална помош? И па тепат на тие вирански ниви, абе, нивите, кој ги работи? Ниви треба да има, викам, овде работи ги добиш кај се работа. Јас сум работила од 8 години сум земјоделка, по старо време как што било. Се, ой, как што било по старо време, се сум работила, и жнијале сме, и копале сме, и вадиле сме, и дрварка, и сечкарка, се, се, се на мене. Но дојде време на стари години да не можете да преживеете. Не, нема. И ова што со него полека, полека на магаре има ќелево, не може да ода. И оно и двојца, и он не може сам да иде, па ќе му случи нешто таму, кој ќе го види у кладенто. И така одиме и двојцата, донесеме малку дрво, нема пари, што ќе купиме, човек, ќе купувате, ама ние нема пари, од де ќе купиш?